Пргалница во Сандански го одигра првиот меч од подготовките за пролетната полусезона од домашното второлигашко првенство. За жал, Штипјани не успеа да им одолеат на Пиринци, па Вихрен славеше на стадионот Спартак со 1:0 со голот во 35-та минута. Следниот надпревар сините ќе го одиграат во сабота против екипата на Струмска Слава.